Почитувани, добро вечер во уште едно издание на Само вистина. Последните информации околу коронавирусот се дека во изминатото денонокие диагностицирани се 21 ново заболен, со што вкупната бројка достигне 1442. Оздравени се во изминатото денонокие 38 пациенти, вкупно до сега 627, што значи дека во моментот бројот на заболени е некаде над 700. Уште тројца починати, вкупната бројка на досега починати од коронавирусот во Македонија изнесува 73. Со сите аспекти околу корона епидемијата вечерва говориме со професор доктор Вело Марковски, инфектолог. Доктор Марковски, добро дојдовте во Самовистина уште еднаш, бидејќи навистина оваа ситуација најавува голем број на дилеми во изминатиот период, кој што преку вакви дебати успеваме да ги на некој начин расчистиме и на тој начин граѓаните да добијат порелевантни информации околу COVID-19. Добро вечер, ви благодарам да на поканата и се надевам дека навистина ќе можеме еве некои толку колку што можеме, односно колку што има научни сознанија, да некои дилеми еве ги подразјасниме, да ја смириме паниката која мислам дека полека се смирува, меѓутоа се уште имаме еден страф од оваа состојба, така да еве. Та околу паниката, околу стравот ќе зборуваме секако во ова издание на Само вистина. За почеток би сакала доктор Марковски, со оглед на тоа ги слушнавме бројките, како ја оценувате моменталната ситуација со COVID-19 во Македонија? Го надминавме ли пикот? Па мислам дека очекувано е пикот што го планира Комисијата за заштита од здравствени заболувања, мислам дека уште не е достигнат. Иако мислам дека се одеше првично со многу ниски параметри за пик, нели околу 2000, што мислам дека во моментов е одлично, супер е, добро поминуваме. Меѓутоа треба да видиме како ќе излеземе од ова и концепцијски дали е во ред тоа или не, или се совпаѓа со таа концепција за да излеземе вака како што е ситуацијата. Вчера министерот кажа дека кривата полека се израмнува, што значи дека сме го надминале пикот според некои доктори, веќе поминал пред 10 дена кога имавме над 100 во еден ден новодиагностицирани. И дека веќе можеме да размислуваме за во следниот период за уште порелаксирачки мерки во однос на овие рестрикции што ги имавме со полицискиот час, па неколку дневни карантини и така натаму, како нешто беше на пример за Великден. Да, значи концепцијата беше да всушност ние одиме со многу построги мерки од колку што беа препорачени дури од Светска здравствена организација и дури со построги мерки од државите кои навистина имаа голем проблем. Оправдањето беше дека ние сакаме да имаме што помалку жртви, односно првичното објаснување беше да се растегне таа линија, да, за да може да здравствениот систем да ги приме сите критични овај случаи. Сега сме сведоци дека можеби премногу стегнавме, бидејќи здравствените институции очигледно е дека не ги исполнивме ни до половина, мислам дека околу една третина ги исполнивме. Стоиме одлично во моментов, мислам, меѓутоа од друга страна имаме многу малку колективен имунитет. И сите овие мерки се одлични, меѓутоа не се сложувам со понатаму со некои изјави од комисијата кои тврдат дека има втор пик. Е сега ако одиме на тоа дека има втор пик, тогаш овие мерки се бесмислени. Бидејќи сега имаме отприлика помалку од 0,1 колективен имунитет. А ако ние очекуваме втор пик, тогаш која е смислата на овие мерки? Како значи, можеме да знаеме дека не очекува еве повторно пик на есен? Вака, не може никој да знае. Значи можеме да предпоставуваме. И сега тука има неколку парадокси и неколку дилеми сврзани со доктрината на Светска здравствена организација. Значи, они не го земаат за пример, за водич во нивните препораки SARS-от, кој е нели, во истата група на овие бета-коронавируси, или MERS-от, кој навистина не беше толку со околу 2500 заболени, меѓутоа се во истата група. Значи, сега на моменти се префрлаат повторно на пандемијата од грип. За пандемијата од грип е сосема друга работа. Ако одиме со бројките од пандемија од грип,
Во денешно население кое е 5-6 пати поголемо од 1918 година, значи ние би имале понекаде милион умрени месечно. Значи тоа е далеко од таква предпоставка. Пандемијата од грип одеше у три брана, тоа е факт. Меѓутоа, коронавирусите не. Значи SARS-от се повлече од прилика 3 месеци беше, он имаше навистина мал број, околу 8.000, меѓутоа со една смртност од 10-11%. Така да, како модел, најверојатно е многу реално да се гледа SARS-от, бидејќи од иста група на коронавируси и дека ке нема, односно, од друга страна, јасно е дека еве се потврдува дека многу мутираат овие коронавируси. Така да дека ние следната зима повторно ќе имаме коронавируси, ќе имаме. Меѓутоа, дали ќе биде баш вака вирулентен или повирулентен, често се сомневам, бидејќи можно е и да има мутација, меѓутоа доди на нели со послаба вирулентност, да биде слична како тие сезонски корона, алфа коронавируси, кои ги имаме секоја сезона и кои одат со една лесна настинка и луѓето без проблем го поминуваат и оздравуваат. Доктор Марковски, колку што успеав да разберам, вие сметате дека нас ни е потребно да создадеме колективен имунитет по примерот, например, еве, сега можам да земам Шведска, Англија, некои државите кои што сакаат да го создадат со не толку рестриктивни мерки, со носење на маски, евентуално со социјална дистанца и така натаму. Зошто сметате дека вашиот став е дека не требаше толку рестриктивни мерки? Сметавте дека требаше да имаме поинаква стратегија за да стигнеме до тој колективен имунитет и како сега воопшто да стигнеме до тој колективен имунитет? Со оглед на тоа дека нема вакцина, еве да. Така, значи сега веќе ние станавме заложници на овој модел што го избравме и не можеме да одиме ни напред ни назад ни лево ни десно. Значи тоа е тој модел и тој модел ви викам е во ред ако комисијата има стратегија или така најавуваат дека некаде до крај на мај или до средина на мај или до почеток на јуни вирусот сам природно ќе се повлече, тоа е најобјективната овај варијанта и мислам дека треба да играат на таа варијанта. Во спротивно, ние ќе имаме големи проблеми. Затоа викам кога некој од комисијата ќе рече ќе имаме повторно пик, тогаш се негира самиот себе си со оваа мерка, со овие мерки кои ги преземавме. Бидејќи сега веќе не можеме да одиме на тоа да имаме голем колективен имунитет. Реков 0,1 веројатно е 10 пати тоа поголемо. Е 1%. Ние ако одевме со полабави мерки, може би ке имавме веројатно околу 10% од населението ке имаше некаков контакт со овој вирус и веројатно тоа е сега отприлика може би и 10% со сите коронавирусите имаат вкрстен имунитет. Меѓутоа сега што ни се случи? Ние во моментот имаме многу малку луѓе со нели што имале контакт со овој вирус веројатно. Викам од овие илјади веројатно се 10% пати може и повеќе реално повеќе, меѓутоа и тоа е многу малку. Многу малку за колективен имунитет. Вакцината како варијанта е сосема нереална. Ние можеме покасно ќе имаме време. Па не е реално да се пред декември, пред јануари, пред пролетта да се успешна вакцина да се произведе. Значи, са ние ако чекаме до таму, ако е таква стратегија, значи, истата е стратегија на светска здравствена. Значи, тука имаме грешка во чекори. Значи, не е реално да чекуваме вакцина, ако е, се оди дека ќе имаме природно повлекување на вирусот во ретје, ама не може да се вика сак има втор бран, има трет бран. Значи, први никој не знае. Значи, јас ја гледав и одговорната и биографиите ги гледав и на првите луѓе на светска здравствена организација. И одговорната за COVID-19 е колешка епидемиолог која докторирала на грип. Значи, многу се поблиски моделите од SARS и од MERS, од тие бета коронавируси и треба нив да ги гледаме. Така да, реално сега ние што? Имаме околу 60 жртви и владата... 70, не е битно. Владата реши дека животот е важен, ги слуша комисијата за заштита од заразни заболувања и одиме со тие мерки. Меѓутоа, сега можеме да дојдеме во еден момент, ако ова продолжи, уште 3 месеци, ние потрошивме околу, веројатно, не знам, сега тоа е нивно, треба да решат, 500-600 милиони евра, веројатно се уште 3 месеци ќе потрошиме уште 500 милиони, значи ќе потрошиме милиарда, ние уште 3 месеци, ако трае, ќе ни умрат 150 луѓе, вака би умреле
не знам, може би 300, ако се одеше полабаво, и сад треба да се искалкулира. Добро, дали... и да се најавуваат дека ќе се олабавуваат постепено овие мерки после првомајските празници? Јас мислам дека е сосема во ред. И мислам дека оваја јас се плашев, бидејќи комисијата најавуваше дека и за ќе има строг карантин 4 дена за Великден. Да, тоа беше препорака сега и за 1 мај од комисијата. Да, за Великден, јас извинувам. За 1 мај. За 1 мај мислев и тоа ќе беше страшно. Значи, немаше да има никаков поволен ефект на епидемиолошките движења на COVID-19. Ке бевме тука негде, меѓутоа ке имавме многу други последици. Веројатно, владата, не знам како се решавало и премиерот и понатаму кој од владата, веројатно, размистиле и за другите безбедностните ефекти, влијането на менталното здравје на луѓето и така натаму, веројатно, и за мене е најисправна одлука, бидејќи не е можно сега ние вирусот не бира, ние сега не знам среда или четврток до 17 до 19 до колку е нема да се разболиме, ама во петок у 10 сатот ќе се разболиме. Значи да, луѓето веќе се исплашени и повеќе од колку што треба, мислам дека ги почитуваат да, мерките. Експерти, така да, да. Во поголем полициски час остава помал простор на граѓаните за набавка на производи, така натаму се создава метеж по продавници, сметаат дека е контрапродуктивно, повеќе така ќе се заразат луѓето отколку кога би имале повеќе време па да бират кога би. Па да, веднаш оделе. Се видува дека овој само малку што се олабавија мерките, веќе имаме помалку гужва, веќе нормално се снабдуваме и така натаму. Да, предпоставам по нешто го кажа вчера министерот Филипче дека сега веќе имаме повеќе сознание околу оваа ситуација, предпоставам доколку еве најесен се случи сепак да имаме повторно нов пик, предпоставувам дека ова искуство сега ќе покаже на кој во кој правец ќе се движат, така барем беше неговата изјава. Доктор Марковски, сега би сакала да ве прашам во однос на ситуацијата во светот. Видовме сега во моментов според бројките во светот заболени се над 3 милиони, починати се 218.000. Ако ги земеме искуствата од Кина најнапред, потоа во Италија, па Шпанија и да не ги редам сите други држави, Америка, видовме каква е ситуацијата. И ако направиме споредба со, да кажеме, предходните епидемии од SARS, Ебола, HIV и така натаму, дали целата оваа ситуација, оваа планетарна, да ја наречам, психоза и страф околу COVID-19 се издржани, според вас, во однос на бројките што и на заразени, но и на починати? Значи, оваа паника воопшто не ни требаше и воопшто не е издржана. Еве, јасно е, о почеток науката кажуваше, нели, кој веруваше, меѓутоа сега се повеќе се убедуваме дека имаме некаде веќе 5 месеци имаме 200.000, од кои најверојатно се 100.000 додадени, кои не се, нели, се умрени, можда и повеќе со COVID, не од COVID. Имаме една ситуација на едно затварање на цел свет што до сега не е видено. Споредбата, да речем, можеме многу споредби да правиме. Во истиот овој период од 3 месеци има само од сообраќајни несреќи, иако многу помалце се патува, околу 300.000 во светот. Значи, 3 пати повеќе. И сега, ајде да направиме мерка, никој да не вози кола, за да не гинеме по улици. Значи, меѓутоа, оваа паника, мислам дека... Од каде дојде оваа паника? Па оваа паника... Страфко, ајде, можда е преамбициозно и престрого, меѓутоа, мислам дека најголема одговорност и понатаму ќе сноси Светска здравствена организација. Значи, исфорсира тестови кои не се најмеродавни за следење на инфекција. Понатаму цело време не ги форсира серолошките тестови со докажување на антитела. Понатаму зазеде крут став со советите да се затворат сите држави и да не се излегува од дома. Притоа не водеа сметка за спецификите. Да речеме, ние во Њу Делхи има 3 милиони бездомници. Сега видите со парола седи дома. А тој тие спијат на улица и тоа со главите кон улицата за да ноќе нели кои ќе заспијат глувци не ги гризат. До таму имаме сега такви мерки или во Африка, или споредено кај нас имаме села каде што имаме еден или два жители, сега ние викаме седите дома, не излегувај по планините, а тие и така тие двајца тројца се меѓу себе најчесто скарани, нели? И не разговарат. Значи тие несоодветни мерки мислам дека направија паника.
И повторно ќе речам, се одеше со бројки од грипот. Далеко сме од грипот. И втора работа што Светска здравствена организација не се корегира. Значи ставот што го кажа во јануари е неможно, нели, ние се корегираме, пратиме наука, да они не направија некакви како да кажам анализи и промени на тие крути ставови. Они исто така мора да објаснат нешто што не е природно, на пример. Не е природно ни една акутна респираторна инфекција, без разлика нели која, дали е грип, дали е мерс, дали респираторен синцицијален и така натаму, во исто време на цела земјина планета да ја има. Тоа мора они да го објаснат. Значи, не е својствено, до сега немало, дури и грипот, и пандемијата 2009-та и така натаму, кога ги има во северната хемисфера, ги нема во јужната хемисфера. Сега одеднаш, ја знам, они ќе речат да, многу се патува, меѓутоа ние вакво затварање, мислам дека во средниот век сме имале повеќе патување со продови, со каравани, сега е се затворени сите држави и некаде нели март се затворија, а ударниот пик во повеќето држави е во април. Што значи тука навистина треба корекција. Ако направиме една паралела, еве споменав претходно со SARS, со ебулата и други болести, смртноста во однос на COVID-19 дали е поголема од нив? Тогаш светот не застана заради овие епидемии, HIV и така натаму. Вака се, далеку сме од бројките, значи SARS да не застана и застрејки имаше околу 8000 случаи од кои имаше 11% смртност. Генерално, кој ќе се земат сите овие бројки на позитивни, асимптоматски и така натаму, сигурно оваа смртност од далеко е од 0,1. Значи 0,1% дава грипот и тој достигнува негде 500, 600, 700 годишно. Можеме сега слободно да кажеме дека од грип има поголема смртност. И во моментов, иако веројатно многу од случаите се измешани, тие што се со грип се препишуваат на ковид, со грип имаме повеќе смртност. За каде мислите? За кај нас? Во светот. Добро. Во светот бројките се на HIV умрени околу 2 милиона годишно или 6000 дневно. Значи, ние сме далеко од тие бројки, да не збориме за туберкулоза и така натаму. Еболата е сосема друга болест. Таа е карантинска болест со над 30% смртност и патогенетски е сосема поинаква. COVID-19 далеко е дека ќе постигне ваква смртност, иако евидентно е сега од трудовите кои постојано стигнуваат, дека имаме една ситуација во која веројатно алфа коронавирусите во исто време циркулираат. И затоа имаме толку диаметрално спротивни клинички слики, позитивни и негативни и така натаму, и различен смртен исход. Јас лично сум убеден дека во исто време, и тоа е веројатно објаснување зошто го има во Австралија и така натаму, затоа што они веројатно го носат од предходната зима, од кај нив, нели, ги носат, го носат тој обичниот алфа коронавирус, и мислам дека тоа е општо познато за оние алфа коронавируса, општо е познато бета короните вируси. Зошто сметате, доктор Марковски, дека не е карантинска болест? Таман работа, не е карантинска болест ова. Далеко од карантинска, значи за карантинска болест се знае кои се карантински болести, кои каде што треба да имаме многу висока смртност. 10, 20, 30% од заразените. Ако не се лажам, 2003-та од свинскиот грип, имавме некаде околу 80-те починати во Македонија. Па сега по бројки не можам, меѓутоа скоро секоја епидемија од грип сакам да кажам до сега, значи, од ова од ковид епидемиолошки гледано, статистички гледано, секоја епидемија, ние и кај нас и во светот правевме нели студија, каде што годините кога имало грип, не збориме само за директните случаи кои умрале од грип. Меѓутоа туку умираат и од има влијание грипот и на белодробни заболувања и на кардиоваскуларни и на невроваскуларни и така натаму. И кривата кога има епидемија со грип, сопштата смртност има 100% совпаѓање. И затоа е грипот се вика дека има значаен сигнификантен морталитет, не од директните случаи, иако и директните случаи се многу повисоки. Значи сега тука имаме една комбинација веројатно на алфа вируси, обичните коронавируси, и овие сега COVID-19, кои веројатно е во многу помал број од овој
вкупен број. И најверојатно имаме уште една, и јас неколку пати го потенцирам, повеќе кон лекарите, нели, да се внимава, најверојатно имаме уште некаква ситуација или друг коинфекција со некој друг патоген, бидејќи пак сега, јако има многу малку студии со обдукција, на обдукција, нели, луѓе што починале, и таму е веројатно најмеродавен наодот. Од тие што ги гледав, италијаните исто имаат голема серија, меѓутоа не им е објавена. Ние скоро да немаме знаци на инфекција. Не на COVID, него на воопшто на инфекција. Току се работи за стаза во белите дробови, веројатно некои шантови се прават и се полнат белите дробови со течност. Чи нема зголемени лимфни жлезди, значи воопшто таму кај тие не е голема серија, меѓутоа не се најдени знаци на инфекција, не на COVID. Што упатува дека треба да се внимава дека може би некој друг причинител ние позади ова, ние не го приметуваме, или некоја друга состојба. Интернистичка, можда е врзано со тие АЦ2 рецептори кои се тесно поврзани, нели, со циркулацијата и со притисокот. Нешто сигурно има како додатна ситуација во целата оваа состојба. Притмако рековте дека не сите смртни случаи биле од COVID-19, за во светот зборувавте. Конкретно ја споменавте Италија. Да, значи има податоци таму од професор. Нели се двојат по протокол кои се починати од некоја друга болест кој од COVID и така натаму? Не знам. Значи, од ова што го видов ми кај нас неколку случаи што имаше, значи, како да кажам, има луѓе во терминална фаза со малигно заболување, има, еве, жената во Велес, значи, сигурно не умрела од COVID пневмонија и така натаму, а се најде, нели, затоа викам таа метода на PCR не е добра за диагностика. Значи потребно е дури кога ќе го гледате, анализирате препораките за SARS од Светска здравствена организација, и они таму викаат дека бидејќи се работи за иста, нели, фамилија на вируси, и они во таа постара, нели, препораки викаат дека мора да се прават двете методи. Бидејќи едната, зборуваме за PCR, и серолошките ЕЛИСА даваат и лажно позитивни, и лажно негативни, и потребно е и да се прават двете методи, и таму каде што, например, на серолошките со ЕЛИСА или друга техника ке немаме антитела, да се повтори после две недели, а ако имаме антитела, да се прати титарот, нели, после две недели, ако е 4 пати зголемен, тогаш се работело за акутна, да речеме, COVID инфекција. Но сепак, доктор Марковски, со оглед на тоа дека има смртни случаи, дека има голем број луѓе што завршуваат во болници со недели и така натаму, вирусот секако не е безопасен, навистина се покажа дека е опасен. Па сега би сакала малку да направиме едно сиже, што ние досега научивме за коронавирусот. Значи, зачудува брзиот развој на влошување на состојбата кај повеќето од пациентите. За неколку сати, буквално за неколку сати, има влошување, и кое е пратено со смрт. И тоа никој не го негира. Никој не го негира дека имаме смртност, имаме драматична една клиничка состојба кога буквално медицинските интервенции скоро се и немоќни. Значи, за 2-3 сата имаме пациенти кои предходно имале на аускултација нормален наод или лесно патолошки овој наод, за неколку сати да се исполнат белите дробови со течност, да има богат наод, да предходно имало графија на бели дробови, после тоа се направи компјутеризирана томографија, има огромни разлики. Значи, сето тоа е факт, тие се факти кои стојат. Меѓутоа, дали можеме да ги смениме тие состојби ние? Значи, тој акутен респираторен дистрес синдром, или реков, може би некој друг причинител заедно со ковидот и така натаму, очигледно, или некоја состојба, очигледно е дека се зголемува бројот на вакви случаи и имаме смртност. Меѓутоа, таа смртност ние си имаме и од пневмонии, и од сепси, и од други инфективни заболувања. Значи, генерално, голема причина за смрт се инфективните заболувања во светот. Така да, ние ке си имаме и ке си ги имаме, и не знам, значи, не се работи тоа дали имаме ние волја, дали сакаме некој да добие COVID или да почине, сигурно дека никој не сака.
Меѓутоа, треба да пробаме да видиме, да најдеме патогенезата, да најдеме што се случува. Ако најдеме, може би ке имаме и лек, може би ке немаме лек, нели, како што имавме со ХИВ инфекцијата и така натаму, скоро се знае и патогенезата и све, меѓутоа, иако има сега веќе успешни лекови кои многу им го продолжуваат животот, меѓутоа, каузална терапија немаме. Уште еднаш би сакала според вас, што сметате дека е најдобро во однос на превенција за граѓаните? Како најдобро да се заштитат? Еве, ако гледаме дека и владата постепено оди кон тоа да ги намалува рестрикциите, тие рестриктивни, кои се поблаги, мерки бидејќи трпи стопанството, секако тоа е поголемата исто така последица од оваа корона криза покрај психичките проблеми што ќе ги имаат луѓето. Значи, социјалната дистанца веројатно мора да се задржи се додека не стане јасно. И мислам дека тие мерки се сосема во ред. И не треба да се прави притисок кога нели се седи во затворено или во продавни да се носат маски и така натаму. Мислам дека луѓето веќе се свесни, дека се исплашени, дури и повеќе од што треба. Ние гледаме во контактите секојдневни кога дури настануваат и кавги, ми се приближи премногу и така натаму. И таа дистанца мора да остане. Се надевам дека, сепак реков дека природата на самиот вирус ќе биде таква и сонцето, дека ќе придонесе да ослабне вирулентноста на вирусот или скроз да се повлече. Објективно, SARS-от одеше отприлика така, 2-3 месеци. Смитате дека летово би можеле да кажеме дека ќе го победиме коронавирусот? Па не, јас се надевам. Не, ние дека ќе го победиме, нема да го победиме. Значи, природата или самиот вирус ќе се повлече. Значи, ако вирусот не се повлече, тогаш на вистина ќе имаме проблеми, меѓутоа тогаш ќе мора да се навикнеме да живееме со него. Може би во светот ќе има, не знам, 500-600 умрени, како што има и од други причини, од ротавируси и така натаму. Тој што ќе се разболи и ќе си го лекува системот и ќе мора да живееме. Значи, немаме избор. Ние не знаеме дека до година некој друг вирус нема да измутира или некој причини. Имаше еден тврдење од еден Нобеловец, па и од еден француски научник, дека тукавиот број на мутации кај овој вирус говори на тоа дека тој самиот ќе се самоуништи буквално. Држи ли тоа, еве? Па, да. Значи, вирусот мутира многу. Веројатно, пак реков, значи, таа мутација може да доди на лошо и може да оди на добро. Ваква вирулентност на вирусот, јас ги гледав, не е само еден двајца нобеловци, беше и овој од Франција нобеловец, кој е доктор, меѓутоа вирусолог, меѓутоа баш на субспециалист на таа молекуларна биологија и Нобеловецот, нели, и од Јапонија и многу, многу други доктори кои буквално, нели, одат со да вратат Нобелова награда, да кинат дипломи, бидејќи е несватливо нешто што сте го работеле цел живот, сега да не важи или да се менуваат правила. Така да и кај двајцата имаш едно потврда која и ние ја имавме, ние ја споделивме меѓу нас, нели, колегите во Македонија на еден труд уште пред 3-4 недели, каде што на индиски колеги, каде што, нели, научен труд беше излезено дека има 4 секвенции од GP120 вметнати во шилецот на COVID-19. Што значи тоа, да објасниме малку за... Па тоа значи дека, тоа го каже и затоа сега можеме по-слободно, нели, кој ќе го каже и некој Нобеловец и така, иако, нели, може би се уште непотврдени, тоа значи дека вирусот ја некако избеган од лабораторија. Од сите тие обиди да се прават вакцини за ХИВ и така натаму, и веројатно е избеган. И тоа не е прв пат. Значи, со SARS-от се барем на 3 пати е избеган SARS-от од лабораторија, меѓутоа тој е локализиран на медицинските работници кои завршуваа со смрт. Е, сега, ваква мутација, они тврдат и веројатно е точно, не може по природен пат во природата да настане. Така да не е можно... Лично, вие сметате дека тоа држи? Па, можно е. Можно е. Меѓутоа, затоа викам, ако имаме повторно втор бран со истиот вирус, значи тој мора да преживее негде, инаку да повторно ни се врати со оваква мутација, теоретски скоро неможно. Доктор Марковски, ќе одиме со блок реклами. Почитувани, останете со нас за тоа кога би можеле да очекуваме дека ќе биде епидемијата зад нас, за терапиите, за вакцината и за други актуелни прашања околу COVID-19 со доктор Марковски веднаш по рекламниот блок. Останете со нас.